Стотина пензионери протестираа пред Уставниот суд, побараа да не им се укинува линеарното зголемување на пензиите. Велат дека ако остане процентуалниот модел, само ќе се зголемува поделбата меѓу пензионерите. Според нив, разликата меѓу највисоката и најниската пензија сега е 1 спрема 7, и ако растот е по проценти, таа ќе биде уште поголема. Нашата борба денес не е само за оваа група пензионери што се, него за идните генерации кои ќе бидат пензионери, кои ќе бидат, да бидат со чест и достоинство да бидат. Да немат утре да се десе, да немат корка леб да јадат, лековите да не може да си ги купат. Па тоа нели е срамота? Досега беше, години уназад беше со процентуално по 500, по 600, по 700, по 800 денари. Меѓутоа, гледајте како времето доаѓа, гледајте инфлацијата. Пензионерите бараат социјална правда. Зашто? Веќина се со ниски пензии, затоа што се биле технолошки вишок, стечајни работници, платени со минимално 4-часно работно време. Од Уставниот суд минатата недела кажаа дека одлука сѐ уште нема, затоа што се собираат мислења. Првото линеарно, на два пати по 2500 денари, воопшто нема да се разгледува. Директорот на Фондот за пензиско пак синоќа во Тема на денот рече дека исплатата не е загрозена. Пари има и пензионерите редовно, како и досега, ќе си ги земаат пензиите. Инаку, од лани пензиите се зголемени за 6000 денари, исто за сите пензионери. Мартин Арсов, Сител телевизија.